Vladimir Atseff е македонец по потекло роден во Гери, Индијана, од родители македонци кои што се доселиле во Америка. Својата војна кариера ја почнал како подпоручник во американската армија. Служил два пати во војната во Виетнам, за чии заслуги бил одликуван со бронзена звезда. Како американски офицер, Атсеф бил на служба и во Кореја, Франција и во Германија. 21 years in the military from the time I was commissioned as a second lieutenant in 1959 until I retired in August of 1980 as a lieutenant colonel in the United States Army. Иако во американските воени сили не се води евиденција колку македонци по потекло служат или се ветерани, сепак Атсеф за време на службата слушнал и за офицер со исто презиме во воената база Форт Мид во Мериленд. Неговиот зет е македонец по потекло кој што служи во американската морнарица. My granddaughter is married to a young man who is in the US Navy. And he's Macedonian. His name is Bogoy Petkovsky from Syracuse, New York. So he's not, you know, in the family, but I mean he's kind of related to the family. And Vladimir Atseff ја завршил својата војна кариера во 80-та година, пензионирајќи се како подполковник. Потоа почнал кариера во приватниот сектор. Тој и неговата сопруга Стефани, родена македонка која се доселила во Канада, имаат три керки, кои одбрале медицина и нуклеарна физика за професии, наместо војна кариера како нивниот татко. Во Соединетите Американски држави се уште има над 22 милиони живи ветерани од сите војни, вклучувајќи и Втората светска војна. За македонската телевизија од Вашингтон, Ирина Гелевска.